На 5 мај во спортската сала во Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ ќе се одржи државен натпревар во кошарка жени, на кој се очекува да се натпреваруваат четири екипи од Битола, Пробиштип и Скопје. Кошаркарките од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ интензивно се подготвуваат за натпреварот, од кој очекуваат да го освојат првото место. Под покровителство на Федерација на училишен спорт на Македонија, во нашиот град, тоест поточно во нашето училиште, во нашата спортска сала ќе се одржи државен натпревар во кошарка жени. Учесници се четири екипи, од кои ние сме учесник домаќин, нашето училиште, потоа „Лазо Ангеловски“ од Скопје, другото училиште, третото „Браќа Миладиновци“ Пробиштип и „Свети Климент Охридски“ од Битола. Натпреварите ќе се одржат на 5 мај, со почеток во 11 часот. Полуфиналните натпревари почнуваат од 14 часот. Сите заинтересирани граѓани и љубители на кошарката може да присуствуваат на овој натпревар и да дадат поддршка на кошаркарската екипа од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“.